Македонија се уште не е подготвена да ги прими вакцините на компанијата Pfizer, бидејќи за нив се потребни строги протоколи и услови за транспорт, чување и апликација. Вака доктор Андон Чибишев го објаснува одложувањето на испораката на српските вакцини, кои ако беа најавени пред еден месец, се уште не стигнаа во Македонија. Чибишев вели дека Pfizer нема да дозволи неспособноста за управување со вакцините да падне врз нивниот грб. Замислете, Pfizer да испорача вакцини, а некоја држава која ги увезува да не биде подготвена во делот прием, транспорт, складирање, чување, апликација. Ако се случи некоја грешка или некој несакан настан или некое несакано дејство од страна на вакцината која ќе се аплицира, целата вина ќе падне на компанијата Pfizer. Ова пак ја става под знак прашалник и испораката на околу 5800 дози кои надлежните ги договорија директно со производителот, а кои според најавите требаше да стигнат до крајот на овој месец. Со какво темпо ќе се одвива вакцинацијата и колкав период ќе биде потребен да се имунизираат критичните групи, зависи од способноста на надлежните да обезбедат поголеми количини од вакцините, што засега не е случај, сметаат експертите. Според доктор Чибишев, најидеално сценарио би било тоа да се случи за 3 месеци. Но вели, дури и кога вакцините би стигнале, интересот кај граѓаните за вакцинирање е многу мал, што ќе биде дополнителен проблем пандемијата да се стави под контрола. Ако добиеме вакцини, ако организирано, брзо, ефикасно се вакцинира, тогаш ја мислам дека ќе ни требаат најмалку околу 3 месеца. Ова паушално го кажувам. Меѓутоа, моите информации говорат дека во Република Македонија интересот за вакцинирање е многу мал, иако јас сметам, јас кажувам дека јас ќе се вакцинирам, се пријавив, јас сум во списокот на тие што први ќе треба да се вакцинират. Тешко е да се каже дали во Македонија коронавирусот веќе создал колективен имунитет, бидејќи за тоа се потребни обсежни испитувања, вели доктор Чибишев. Сепак, според него, и да е точна предпоставката на дел од стручната јавност дека поголем дел од населението веќе било во контакт со вирусот, вакцинацијата е необходна за да се обезбеди ефикасна заштита, бидејќи само со имунизација ќе се тргне товарот од плеките на здравствените работници, а економијата ќе почне да се придвижува напред.